Финансиските пазари по британското гласање за излегување од Европската унија во петокот не изреагираа панично, оцени извршниот директор на Меѓународниот монетарен фонд Кристин Лагард. Имаше насилно, брутално, масовно движење, а фунтата падна за 10%, изјави Кристин Лагард на форумот на идеи на Аспен во Колорадо, додавајќи дека централните банки ја извршија нивната работа, односно ја задржале состојбата под контрола. Според Лагард, самото изјаснување на Британија покренува голем број прашања, не само за таа земја, туку и за другите европски држави, особено во врска со големиот подем на десничарските движења. Британскиот министр за надворешни работи Филип Хамонт изјави дека ќе биде катастрофално за Британија ако го загуби пристапот до европскиот единствен пазар по изјаснувањето да напушти Европската унија. Хамонт кој водеше кампања да се остане во блокот изјави дека Британија нема да биде во можност да го задржи пристапот до единствениот пазар, а во исто време да воведе целосна контрола врз миграцијата од земите членки на Европската унија. Во меѓувреме американскиот државен секретар Џон Кери во Рим пред денешните непланирани посети на Брисел и Лондон изјави дека неговата земја ќе продолжи да има многу блиски и специјални односи со Британија. Една земја донесе одлука, Очигледно, Соединетите држави се надеваа дека таа одлука ќе биде поинаква, ама не беше. Соединетите држави ќе продолжат да имаат многу блиски и специјални односи со Британија. Од друга страна, очигледно, Европа треба да преземе чекори за да одговори на загрижеността на луѓето во другите земи. рече Кери во Рим, при што повара Британија и Европската унија заеднички да работат во смирувањето на берзите како последица од британското гласање кое предизвика страхување меѓу инвеститорите во светот. Американскиот советник за национална безбедност Сузан Райспак оцени дека има релативно мал број на итни безбедностни проблеми кои произлегуваат од гласањето на Британија да напушти Европската унија. Таа додаде дека е необходно членките на НАТО да ја продолжат со работката. Британија има клучна улога во нашата кампања за борба против милитантите на исламската држава и предонасува во нашите колективни напори во врска со безбедноста на целиот свет. Мислам дека директните импликации за безбедноста се релативно мали, рече Райс. Председателот Барак Обама и Дејвид Камерон ќе работат заедно во преостанатото време на Камерон како британски премиер, а ќе се среднат на престониот самит на НАТО во Варшава во јули. Камерон поднесе оставка во петокот од како гласачите ги игнорира неговите апели за останување во Унијата, што е најголем удар врз европскиот проект за поголемо единство по Втората светска војна.